poslanika sallallahu alaihi wasallam ima nareduvano da se poštovat roditeljite. Roditeljite idet odmah posle Allah subhanahu wa ta'ala. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah subhanahu wa ta'ala ima dano naredba da ne obožavate Bog drug što zasluži da se obožavate osim Allah subhanahu wa ta'ala i da se ponašate dobro prema roditeljite. I od golemite grevo, i od najgolemite grevo je da ne gi poštovat čovjek od svojite roditelji. Zato se kaže za jedan od predvodnicite, Uwais al-Qarani. To je viđen od Jemen. To ima živeno vo vremenu na poslanika sallallahu alaihi wasallam, ama ne stigne da go gleda poslanika sallallahu alaihi wasallam. A ona što go spreči za da ne se sretnico poslanika sallallahu alaihi wasallam beše ponašanje to dobro со својата мајка. Не можеше да оди кај посланикот салаллаху алейхи ва саллем, то што мајка му имаше потреба да се тој со нејзе и да му помогне, па не отиде кај посланикот салаллаху алейхи ва саллем. А посланикот што рече за него? Рече, ако го гледат некој од вас, нека му барат него да му чини дова, зашто довата негова е примена кај Аллах субхану ва таала. И Омар ибн Хаттаб го сретна него кога дојде на хаџ и му рече да го замоли да му чини дова, затоа што посланикот салаллаху алейхи ва саллем рече, ако го гледате него, барајте да чини дова за вас. И ова нафака му беше на Омар ибн Хаттаб радијаллаху таала. Тој што правеше? Замислите се, кажи за него, кога палеше оган дома, ги одеше и ги бираше оние најслабите, најмалу шо чадет, дрво. И го праша мајка му, рече, зошто вака правиш кога можеш да земиш други чадет, ама побрзо се пали оганот. Рече, о мајко, не сакам од чадот да ти се пулнет очите со солзи. Од чадот од оганот. Не сакам солзите да ти се пулнет очите со солзи. Замисли, од чадот од оганот, а не од друг збор нешто да му речете. Да е колнет, да е тепат, да му рече ти не знаеш ништо. Не е вака. Замисли, од чадот не сакаше солзите, очите да му се пулнет со солзи. На мајка му. Абу Хурайра велит, радијаллаху таала анху велит, не мучи нам халал ако некој од вас седи во мојот меџлис да земи знаење, а не се понаша добро со своите родители. Нема береки во неговото знаење. Оне што не се понаша добро со своите родители, и ако идет за да земи знаење, знаењето ќе биде против него судбено. Зашто Аллах субхану ва таала вели, има дајна наредба за дуњалочки работи, мора да ги поштоваш родителите. Мора да ги слушаш. Ако ќе е за вера, овде пак со добар начин му врашташ ними, не ги слушаш овде. Зашто сега Аллах субхану ва таала вели посланикот салаллаху алейхи ва саллем, ла таата ли махлукин би маъсијати л-халик. Нема покорување на едно створение кога иде во спротивност со створителот. Ама пак со добар начин, не да креваш глас. Аллах вели вала тaqul лахума уф. Немој да му речеш ними уф. Да имаше помал збор вели учењаците од ова, ќе го ставиш Аллах субхану ва таала. Значи нема уф да правиш вака како ќе ти наредви нешто и тоа е кај Аллах субхану ва таала ти се рачуна од грев. А замисли да му речеш не одам. Да се нервираш, да викаш, да креваш глас. Така му дојде еден кај Ибн Абас, што имаше убиено. Еден му рече Ибн Абас, дали имат некое дело што морам да го чинам за Аллах субхану ва таала да ми опрости тоа. Рече Ибн Абас, понашај се добро према мајка ти. Затоа што не знам, рече, подобро дело од ова.
od ponašanja to dobro sa roditeljima. Ne znam, reče, posebno majka. Ako poslije majkata koji ide tatko to, ako je živ. A poslije ovdje koji ide, ako imaš tetka živa, tetka, tako kažete? No. Ta je zaslužit. Veli poslanik sallallahu alaihi sallam, al-haletu bi menziletil teza, evo stepen od majkata. Zato Ibn Abbas mu reče na jedan, ako nema majka, toga reče, ako imaš teza, ponaša se dobro, prema nezi. I pazite, znači su roditelji, ovo je prvo.